Парапте вие да ви пишеме... Ви да се отказнам, да ви кажа. Па гледате там сигурно. А още ще гледаме, ще гледаме. Набавуваме ние симулатор. А, то е на симулатор, сега ще го набавуваме. Ова се симулира идентично. Повелете? Да са ние сборник може да е по... Да? Бидейки... Ова ще го гледате е камера. Това има специален софтуер. И практично го гледаш исто. Колко работи беше ги цял свет така се обучва. Абсолютно. И, е и накрая, значи ја правите операцијата. Така. Ја правиш операцијата, накрая завршуваш и ти дава скор. Тука си направо добро, тука малко си сгрешил, овде малко кръв поиш, овде ово, ово. Да, и ти го влади. И ти за след си знаеш точно кај си има проблем. Еднаш, два пати, три пати го завршуваш комплетно. И исто е после. Потпуно исто. Ја пробвам. Лично. Значи, кога ќе ги допреш тие, се осеќа. Метал на метал додир. Да. Значи, све комплетно. За мен е така. О, чувствуваш, шо допираш, правиш. Да, и се менеджират, сосем едноставно. Значи, не знам. Игра. А то на некој начин. Ја сум не стручен за тоа, така не знам што е. Не ми рекол дека е така. Не стручен за тоа. Изгледа како видео игра. А тоа на некој начин. Ја сум не стручен за тоа, така не знам што е. Не ми рекол дека е така. Не стручен за тоа. Изгледа како видео игра. А тоа на некој начин. Ја сум не стручен за тоа, така не знам што е. Не ми рекол дека е така. Не стручен за тоа. Ама пробав да видам дали е командите слуша. Како се чувствува? Точно. Со мене беше еден врвен хирург. Он прави направи операција, вика идентично. Со мене беше еден врвен хирург. Он прави направи операција, вика идентично. Со мене беше еден врвен хирург. Он прави направи операција, вика идентично. Со мене беше еден врвен хирург. Он прави направи операција, вика идентично.